Да, студио, за разлика од првиот изборен круг, кога овде во Гевгелија на избирачките места имаше проблеми околу уредите за идентификација на гласачите, во овој втори изборен круг, како што информира од Обштинската изборна комисија, не се забележени вакви проблеми во процесот на изјаснување на гевгеличани. Ние пред ова вклучување разговаравме со првиот човек на Обштинската изборна комисија, Митко Ризов, кој што повлече дека гласањето тече без никакви проблеми овде во Обштина Гевгелија за избор на градоначалника, но и фактот дека за разлика од првиот изборен круг, излезноста е нешто поголема. Доколку е подготвено од режијата, предлагам да ја слушнеме изјавата од председателот на Обштинската изборна комисија во Гевгелија, Митко Ризов. Гласањето од наутро па до денес, до овој момент, значи се одвива непречено. За разлика од првиот круг кога имаше технички проблеми, сега скоро и да ги нема. Во Гевгелија Обштинска изборна комисија има 37 избирачки места или 19076 гласачи. Во секој случај зголемено е, значи до истиот термин. Значи, последните податоци што ги имаме се до 15 часот, има зголемување на бројот на излезени гласачи. Денеска во Гевгелија посетивме и неколку избирачки места, ги запрашавме и граѓаните што очекуваат од овие избори, но и од новиот градоначалник. Секако дека нивните одговори се подобрување на комуналната инфраструктура и подобро утре за младите генерации. Предлагам да ја слушнеме анкетата што ја направивме овде како телевизија во Гевгелија. Сега да видиме дали ќе се поправат овие старите или новите кои ќе дојдат. Така. Вие ништо што очекувате? Па ја што очекувам? Јас сум како пензионер. За мене, за младите нека биде убаво. За нас старите, векот е поминат веќе. 70 години, што ќе чекаме ние? А младите нека они решат како ќе биде, што ќе биде. Немаше никакви за сега. Вие сте од Гевгелија, што очекувате од новиот градоначалник, независно кој да биде? Што очекуваме? Очекуваме баги работи треба да се завршат. Гевгелија треба, например, да се поврза таму индустријската зона со Негурци, как што планират, тој убаво. Се направи некој добро пакче, вака, за младите. Па да си ги исполни своите ветувања, што ги обеќа, без разлика кој да е. Имавте проблеми сега? Не, немаше ништо, се во ред. Фингерпринтот, се е окей. Без проблеми тече и гласањето во останатите општини од југоистокот, каде што денеска се избира во вториот круг градоначалник. Пет општини, освен во Гевгелија, денеска се гласа и во Новосело, Василево, Радовиш и Конче. Последните информации говорат дека најголема е излезноста во општина Конче, а најслаба заклучно со последниот пресек во општина Новосело. Студио.